COVID позитивните и сомнителни на вирусот ги полнат амбулантите во здравствените установи во Битола, град кој е на врвот по бројот на активни случаи. Освен на инфективното одделение во клиничката болница, енормно е зголемен бројот на прегледи во дежурната ноќна ургентна амбуланта во здравствениот дом, како и бројот на транспорти на заразени до COVID центарот. Ова е посебно изразено после новогодишните празници, велат од итната медицинска помош во Битола. Со полесни симптоми минуваат вакцинираните. Пациенти имаме од 20 години па нагоре и се работи со пациенти кои што ги имаат следниве симптоми. Значи, продолжена кашлица, малаксаност, главоболка, течење на нос, а по некои се проследени и со диареи и со повраќање. За помладата популација можам да кажам дека кога ќе ги забележат овие симптоми, некои се и со високи температури, некои немаат температури, имаат дури и панични напади. Голем пораст има и на домашни посети кај пациентите кои се заболени од коронавирусот, но загрижувачки растат бројките на пациенти со други заболувања, велат од итната медицинска помош. Покрај овие пациенти, значи, зголемен е бројот и на пациенти кои што имаат проблеми со дишните патишта, значи хронични бронхити, астматични напади и слично. Пациенти со мозочни удари. Значи, во последно време зголемен бројот на енормно зголемен на пациенти кои што се со срцеви заболувања, пациенти кои што имаат висок крвен притисок. Состојбата со COVID-19 во Битола е сериозна, предупредуваат лекарите. Дневните бројки на заразени незапирливо растат, со што градот по двонеделната инциденца е најголемо COVID жариште во земјава. Вчера почина 32 годишен битолчанец кој не бил вакциниран и имал хронично заболување, а пред 4 дена 33 годишна жена од Битола која исто така не примила ниту една вакцина.